Јелена, не е сѐ така црно во македонската економија како што се црни белите дробови на жителите на Пекинг, Тетово, Њу Делхи и Скопје. Еден успешен пример на семејна фирма која е во подем ни доаѓа од Спиково, Пробиштипско. Колешката Крстич Попмајбах разговараше со Круме, сопственик на фирма во подем. Лошата економска состојба во државата не влијае исто на сите индустриски гранки. Така семејната фирма Младост од Спиково бележи континуиран раст. По тој повод ќе позборуваме со сопственикот на фирмата, Круме Велковски, кој што за следната година очекува 4% раст. Господине Круме, за вашиот успех сигурно се потребни години макотрпна работа и учење. Објаснете ми. Ќе бидам искрен со вас. Значи, мојата тајна не е така тајна. Значи, само треба да ви се поклопат коцките и нормално треба да имате квалитетна услуга и да немате, нели, незадоволни клиенти. Еве, на пример, мене до сега ниеден клиент ми се нема пожалено, еве, да чукнам у иверица, никогаш. Која е проекцијата за иднината на вашата фирма? Видете, значи, морам да напоменам дека државата мене ми е многу голема потпора, да не кажам ветар во грб, ветар во едрата. А ако се среди ситуацијата во здравството? Ме дупиш. Те дупам.